телевизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес со Столен Аумов и компанија. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. СМС контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажете го на бесплатнија телефонски број 0880-222. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер од Столен Аумов и од Зоја Мажарски. Ново издание на емисијата Ноќен експрес. Зборуваме за солидарност. Колку имавме си ти солидарни станови, имавме Скопје град на солидарноста. Солидарност е како концепт на взаемно помагање инкорпориран во државата, во општеството, во уставот, на социјална правда држава, социјално праведна држава, каде што ќе му се пружаат еднакви шанси на секого, на сите, ќе се води сметка за немокните, за оние кои што не можат сами да се раководат и сами да обезбедат екзистенција. Инаку солидарност буквално значи заедничка обврска, взаемна свест за потребата од взаемна одговорност. Заеднички взаемно одговорност по принципот на челото сите за еден и еден за сите. Зборот солидарност доаѓа од латински solidus, што значи буквално цврст. Тој постоел во средновековието како правен поем solidum, што значило дека група на луѓе која се појавуваат пред судот и се однесува како еден. Зборот од 19. век се проширил после тоа во Франција и во другите држави и се користи како конкретен израз на концептот братство во лозунгот на Француската револуција «Слобода, еднаквост, братство» «Liberté, égalité, fraternité». Ова е главна парола на работничкото движење и на социјалдемократијата. Како термин, сигурно еден од попознатите, најпознатите во светот, е движењето на чело со Лех Валенса од Гданск, Полска, формирано 80-та година, солидарност, буквално така, на полски, со што всушност започна и падот на комунистичкиот блок. Ова е мала иронија. Знаеш полски малку? Се обидувам, не знам, имаше една песна. Лех Валенса беше еден од главни, мислам дека тие беа од Бродоградилиште. Да, таков синдикат некој организираше. Синдикалец од Бродоградилиште во Гданск имаше Джони Штулич една песна. Гданска 180. Е, така, гледаш како знаеш. Може, кога последен пат си бил солидарен? Последен пат бев солидарен некаде во март. Одработев една свирка баш хуманитарно. Онака, дури и донирав. А претходно мислам дека направивме и нешто, исто така некоја свирка направивме, за која беа поплавите во Србија. А сега наскоро се спремам повторно да бидам солидарен. Сега поплавите, се уште не си бил солидарен? Сега го правам тоа. Со емисијата? Конкретно јас. А ова е придонес кон солидарност. Има ли некои коментари интересни да искористиме ситуацијата со поплавите? Знаеш како, може би најмногу коментирано на социјалните мрежи беше тоа дека музичари, во особено овие кои доаѓаат и кои се многу платени во Македонија, некои давале, а некои не давале ништо во поглед на пари. Еве, се спомна дека некои големи звезди останство, се не знам колко е умешно да ги кажеме кои. Слободно, кои? Цеца, Северина, кои? Не, као Продиджи и Алди Меола, нивните тимови дадоа веќе пари. Цеца, Северина, не се странство. Е, сега, не. Од тимот на Цеца, менеджерите се уште немаат кажано дали донирале, а веќе настапуваат. Имаше апел до општините, парите за Цеца, за Северина, за Здравко Чолич. Здравко Чолич сега треба да пее во Штип на Пастромалија. Да, и немаат... Да биле пренасочени за поплавите. Ете, музичарите земаат огромни суми тука и не издвојуваат барем од тие 40, 50, 20, 30 000 евра. Илјадарче, 2, 3. Сепак, нашиот народ вели стотка ќе извади, а овој барем едно илјадарче. Тоа беше многу критикувано и многу на социјалните мрежи беше зборувано и некако остана како нерешено. Никој прозван некако не се јави да се помоги. Его квизот за денеска, значи ги повикуваме слушателите да се активираат, да се јавуваат. Солидарност од Полска е движење, синдикат на чие што чело беше Лех Валенса.
Лех Валенсия или Лех Виоленс? Второто прашање, набројте тројца најголеми хуманисти, најсолидарни луѓе личности во Македонија. И за сите слушатели што имаат ние да се јават, нека кажат кога последен пат биле солидарни и како изразиле солидарност. Одлично, и што, веруваат ли постои ли солидарност за нив во денешните време? Кои беа одговорите, се навратиме на претходната емисија, на анкетата? Оу, имав интересна анкета. За поплавите. Имав интересна анкета. Во секој случај, како завршили донациите, значи во вистински рад се по партиска линија, нема потреба од донации, прашање имаше едно. Поплавите се дело на ХАРП, Господ, човечка негрижа, а Груевски заев треба да облечат чизми, да чистат кал, да најдат подобро обезбедување кој ќе ги држи од граѓаните на еден метар од нив. И веруваме, интересно тоа да што, еве вака, на првото прашање, поплавите се дело на ХАРП, Господ, човечка рака, 84% од сите на Твитер што се пријавиле било човечка негрижа, 8% е Господ, 8% е ХАРП. А Груевски заев треба да облечат чизми, 40%, 7% најадат обезбедување, а 53% нема потреба од нив. И веруваме, ова е интересно, дека донациите завршуваат со висок процент на одговори, столе 89% завршуваат по партиска линија. 0% дека државата треба да обезбеди и 11% во вистински рад се веруваат. Ова нашите пријатели од социјалните мрежи го направија. И би било убаво исто вака, овие прашања што ја кажа сега, исто да го направат или преку Твитер акаунтот Радио Мрежа Канал 87, или пак може би да во инбокс да ни пишат, или пак директно на фанпејџот. А би ги замолил и слушателите, сите они кои што се вклучени како волонтери, кои што го посетиле поплавениот терен, поплавените подречја, доколку имаат одредени фотографии, да ги испратат на овие адреси што ги кажа маѓорски, нека се јават, нека го кажат своето искуство, нека кажат каде е потребна помош, дали има проблеми, како тие да се решат, доколку им се потребни информации за да воспостават комуникација, контакти, исто така можеме да им помогнеме. Наши телефони се 032-397-707, 397-717. Може и да, и да ни ги пиш, да ни ги спратат фотографиите или мислењата на нашиот имейл, kanal77@kanal77.com.mk или во инбокс на фанпејџот. Ќе се снајдеме некако. Вечерва музика ќе слушаме од Виктор Маневски на гитара. Мала пауза, па после тоа се враќаме со гостите Маријан Ристевски и Тања Блажевска. Чува моја најмила, мојта душа беше се што имав за нас двајцата. Кога сати дека веќе нема ништо меѓу нас, останав без Бог, останав без глед. Ако некогаш ме прашаш што се може бе, знаеш, стави крај на се. Дека не те сакав, ако кажам, ке те излажам. Боже, прости ми, зашто не и верувам. Моја слоза и малку љуб, така не ни било судено. Немаш веќе храброст, немаш сила да се појавиш. Остана без глас, остана без дим. Ако некогаш ме прашаш што се може бе, неке знаеш, ти стави крај. Ако кажам, ке те изражам. Боже, прости ми, зашто не
Сега и нашите гости, Марија Ристески, синдикалец и левиш. Синдикатите мора да бидат леви, така? Па така, по природата на нещо. Така пишува и во зборот, во коренот на зборот Солидарност. И Тања Блажевска, активист, хуманитарец, волонтер. Кој друг назив? Обичен граѓанин. Обичен граѓанин? Да. Па многу малку обични граѓани се активни. Обично избираат да бидат пасивни. Зошто го прават тоа така? Не знам, јас од моето искуство гледано на... Може би се дружи само со активни луѓе. Не, не, точно. Меѓутоа, си го бирам тој круг, нели, на луѓе кои што сакаат да учествуваат во многу акции и кои што сакаат да придонесат за општеството. И валјда затоа мојот круг на луѓе како е поголем на... Како тоа што апели за помош, за активно учествување, вклучување, затоа што имам впечаток и анализите и истражувањата покажуваат дека најголем дел од граѓаните сакаат да бидат сиржи, да си седат та страна. Прво поради, ај сега пак политика го потребуваме, меѓутоа се е политика, поради политички стравови некои да не бидат забележени, да не погрешат во изразувањето. Па така, да, за жал, значи заради тоа што така размислуваат, нели, за да не бидат никако определени од туѓа гледна точка и се плашат, нели, да излегуваат и да си го кажуваат својот став и мислење, кој што сметам дека треба сите да излеземе и да си го кажеме без разлика за што и каква активност станува збор. Меѓутоа, мојот круг на луѓе е тој, значи јас си ги бирам да се дружам со тие луѓе кои што се сметам дека се хумани, солидарни, кои што сакаат да придонесуваат за општеството, што не сакаат да се фалат поради тоа што го прават, туку го прават тоа од срце, за да се изреализираат себе си, да се задоволни, чисто да си го наполнат своето срце, за да им биде по-убаво. Имаме интервју на таа тема. Mm-hmm. Има ли хуманост без реклама? Има ли бизнисмен во Македонија и политичар кој што направи хуман гест без предходно да се ислика добро или да организира сликање појавување на телевизија. Дали истото важи и за работниците? И они се така пасивни заради тоа што се плашат од нешто или се не заинтересирани воопшто? Тоа е рефлексија на актуелното време, на динамично нови капитализам и тоа од најсуров вид. Па видете, моето искуство долгогодишно како синдикалец, јас работам во Македонски железници каде скоро 30 години. И можам да направам стварно на голема разлика какво беше во минатиот период. Да, фатив ти во социализмот. Фатив во социализмот, фатив и во поновиот период на Македонија. И можам да со голема жалост да кажам дека за разлика од порано, во поранешниот период, каде што постоеше голема солидарност. Солидарност, значи во тој период и сега не може да се споредува воопшто. Ако тогаш може се каже дека имавме солидарна država, сега се јавно ќе кажеме имаме партиска држава. Сега само луѓето што се на партиски позиции, партиски војници, бил зборам за воминатиот период. Ја имам долгогодишно искуство. Сум штрајкувал и во едната влада и во другата влада. Тоа што Греков ти имаш и поголема солидарност, вариш и за меѓусебниот однос индивидуален, така, или само за организираноста на фирмата, на компанијата, на без разлика фирмата, луѓето беа многу посолидарни, здружени, имаше дружење меѓу себе. Сега знаете како во ова немаштија голем удел има и што нема таква солидарност како што беше во минатиот период и кризата. Луѓето слушаме секојдневна работа, дали некој колега, дали еве сега со на некој случај поплавите, дали болести некој близок негов, дали за болест на самиот вработен, само че слушниме дека има еве тргнувам од себе да не се правам сега кој знае колку донирам, меѓутоа се бавам со синдикат подок период имам потполно право да кажам, сум доживел разни случаи во мојот досегашен работен стаж да кажам. Значи порано луѓето нели се земаше и пари
Уедно имаш убави времења кога бонови, бончињата ни ги викаме за храна, ги зајаме во пари во кеш. Да. И ако имаше потреба од било како, без разлика што фирмата, самата држава имаше свој солидарен фонд за било каква елементарна непогода или да се работи за болест на самиот работник, ќе најдевме еден колега работник, ќе до благајникот ќе го седлевме, буквално пари, енормно голема сума на пари се собира да му се помогне на колегата. За разлика од тогаш, сега само че слушнеме дека некој има проблеми и знаеш што е донирање 100 денари, колку можеме да му помогнеме на тој човек. Значи во ова сега кога Македонија веќе сака десме социјална држава, еве капиталистичка држава, треба да има и посебни фондови за вакво нешто. Не може некој се намаката на луѓето поготово последниот период дојде да се слика, еве ја што правам, по нека не се слика, нека не оди, нека не дава ништо толку да злоупотребува еден вакво. Република случай. Македонија е суверена, самостојна, демократска и социјална држава. Пишува во првиот член. Член 1 во Уставот на Република Македонија во основните одредби. И освен тоа, во Уставот има многу пати се споменува зборовите социјална правда, еднаквост, просперитет, тоа треба државата. Убаво пишува во Уставот, меѓутоа за жал тоа нема ништо, тоа само на хартија стои. Се чувствувате вие понекогаш против уставно? Па не да се чувствуваме, ние веќе секој ден се чувствуваме против уставно. И затоа еве да искористам оваа прилика бидејќи првпат доаѓам на радио. Да кажам дека луѓе сличника на како што сум синдикалец, сега во последен период увидовме дека не може да помогнеме на работниците, општо на граѓаните, доколку како невладени организации, како синдикалци, само укажуваме на правилноста да не кажа кучињата латка на варници врви. И затоа сега ние се собравме на група на левичари, да кажам, синдикалци, кои што подолг период ние не сме ни од денеска да го искажуваме нашето незадоволство, дали преку протести, преку штрајкови, преку разни изразувања на револтот. Се собравме и сега направивме една политичка партија Левица, која ги уверувам граѓаните. Стварно во таа партија има дечки, јас ги викам, кои што се проверени, кои што, да не кажам, се искусни веќе, што значи тоа... Ке го изгубите синдикалниот аспект, или? Не, за разлика, значи, до сега партиите ги користија... Како синдикат, не можете да учествувате на избори? Можете. Не може да, имаше во обинато, ако се сеќавате еден... Обиди имаше. Имаше обиди, меѓутоа видите како тоа помина. Затоа ние се повеќе бранши, значи луѓе кои што се синдикалци, луѓе кои што се во невладиниот сектор, интелектуалци, доктори на науки, професори, гледате кои се све во левицата, и за прв пат преку политичката партија Левица синдикатите ќе може да ги соругат своите права. До сега беше обратно. Партиите преку синдикатите ги спроведува своите права. Јас сум личен, што се вика, имам искуство во тој дел. Се сакате да станете пратеник, политичар, дел од номенклатурата, за да можете однатре да менувате нешто, така? Да, сакаме, значи мораме да влеземе во институциите на системот, ако сакаме, бидејќи сите се глупи остануваат. Униформираат, конформираат. Не, зараз, видете, ние ако... Видете еден од бројката после. Ние ако сме сакале, неколку луѓе, сега да не ги набројувам сите што сме познати во левицата, ако сме сакале лично само за да задоволиме, ние сме имале и во минатиот период и поготово сега пред да ја формираме партијата, понуди за директно да влеземе без никакви малтретирања, ако сме сакале. Не, 19-ти. Убави понуди сме имале, еве лично јас за себе кажувам. Лично за себе, јас сум останал синдикалец и во едната и во другата, кога било ВМРО на вас, јас сум бил главен комуњар, кога биле комунистите на вас, јас сум бил главен ВМРОвец. И сега увидов дека ние штрајкуваме без разлика кој е да е на вас. И тие никој не ги сака. И сега тие не можат да сватат дека еве има такви луѓе. Јас многу тешко да се пробиам, меѓутоа луѓето полека сваќаат. Сакаме да ги... Треба реклами да слушаме, јутро пред рекламите ги слушаме. Блажеска, само ова ме интересира. Јас не знев, тоа го дознав неодамна која собиравме во Сдруженијето Универзитет на Македонија донации. 18% од ДДВ се наплаќа за донации. Па какви донации се тие ако 18% ги взема државата? Значи државата за се взима донации и за жал... ДДВ, да. Да, ДДВ. И за донација. Има ли форма да се избегне тоа? Може би фондација да се формира или... Не знам, ја според мене не се... Значи, ако соберете милион денари, добра. 18% ќе ви ги земат. Да, според мене не се бинови, значи... Дали за сите овие броеви што наплакеме донации за лекување? Да. Од тие пари 18% се задржува? Одвојува, да, задржува државата данок. Тоа се големи суми. Да.
Нема начин да се правна да се... Па имаше, значи, нели самиот народ се бунеше како, нели, баш во тој аспект, ние сакаме да донираме, а уствари вие ни ги земате по-добро, ќе донираме директно на физичките лица, ако веќе сакаме, отколку да донираме по телефони, нели, конкретно земно, затоа што државата зема 18%. Меѓутоа, не издействувале самите оператори, може би, затоа... Мислам, јас не ги обвинувам операторите, нели, сепак законски, се, законски се, точно. И според мене, нели, треба да биде ослободено тоа и да не се плаќа даноци, за да може целосно... Шие бе уште една иронија, на државата и одговара што по-солидарни да бидат луѓето, повеќе ќе се полни буџетот. Па за жал, ја мислам дека е така, да. Со што власта ќе биде подсврста, било која власт, не е битно дали за ВМРО. Така е, не се работи само за донациите, гледате што се случува со извршителите. За извршителите подоцна ќе зборуваме, реклами, слушате Nokian Express, наши гости се Марија Ристевски и Тања Блажевска. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800 80 222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800 80 222, почекајте на сигналот за снимање, потоа соопштете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Здрав, природен, вкусен и единствен оброк, готов за само 5 минути. Супи од Макс Струмица. Супи со полн вкус. Се зборува дека првата тура била од куќата. Крали Марко, верни на традицијата и квалитетот од 1924 година. Nokian Express. Зборувавме за хуманитарност, хуманизмот и рекламирањето. Токму на таа тема зборуваме со отец Бобан Митевски, тој ги отвори вратите на црквите за настраданите од поплавените подрачја. Ако левата рака дава, десната не треба да знае. Тој го пишува во посланието на свети апостол Павле. И тој е коментарот на отецот на зачестеното хуманитарно рекламирање на политичарите и бизнисмените. Шефот на кабинетот на поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, и професор на Богословскиот факултет, Митевски, зборува и за споменувањето на Господ и Господовата волја во контекст на временските неприлики. Сеќавате на првата изјава на директорот на Управата за хидрометеоролошки работи. Да го слушнеме Бобан Митевски. Специјални вести, феноменални вести, владини вести, неизвестни вести. Не прислушувате, слушате радио. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте.
Кин Експрес. Много интересен пример, каже Суров. Христос. Го нема. Когато говорим за вишокот, ай сега да не влегуваме во некоја дебела дебата, длабока, како е создаден тој вишок, таа првобитна акумулација. Меѓутоа, се случува богатите кои што имаат вишок, многу често во последно време градат цркви, храмови. Мисля дека на тој начин ги се исперат девојите или ако ги имаат. Зошто не ги дават кај ваки? Доброволни организации по синдикатите за да помогнат директно на луѓето кои што се засегнати со сиромаштијата, со страдањето. Па може би затоа што тоа таа градба повеќе се гледа веројатно или може да стои па да стои. Тоа, нели да биде видено, сликано, документирано. Јас така мислам. И колку повеќе ќе се направи, само значи поентата е да има зашто да не речат фала и да има зашто да не речат браво. Тања, знаеш, вообичаено за тие што донираат цркви такви работи, ги викаат ктитори, има едно парченце, некаде им оставаат простор за табла, па стои име, презиме, па може би евентуално некоја сликичка која ќе се подпише за здравие. Та е некој вид донација. Тук оно што ме заинтересира, мене е, Столе, интересно дека со поплавите, социјални мрежи некако млади бе посвестени за тела цела работа. Да. Голем број граѓани, главно поактивни користисни на друштвените мрежи, да, како Твитер, Фейсбук, само иницијативно некако се организира и тоа го правеа. Дури можеше да се види под хаштагот поплава. Да. Еден дечко имаше направено точки каде локација може да се точно, дојде. Цела мапа. Уствари што армијата, за жал, многу покасно успеала да направи. Еден обичен дечко веќе пред време ја направи таа мапа за да можеме да тестуваме сите ние обични луѓе волонтери кои што само волно сакавме да помагаме. Така, тоа беше интересно. Слушател. А да? Ајде, слушател. Добро вече. Добро вече. Повелете. Сакам да ми кажем за хуманитарността на македонскиот народ. Имаше едно прашање. Можете ли да ми набројите тројца најголеми хуманитарци, солидарни луѓе во државата? И текнували на некој? Мислам дека не постоје такви. Од прва, не постоје такви. Од јас бе во Чикаго за конфликто, во Америка бе. И за конфликто, кој беше 2001. Се собраја за неполни 10-15 дена, негде, две недели од прилика. Се собраја околу 70 до 100 илјади, негде од прилика долари. Американски долари? Башка друго шо имаше. И сега го пуштија, го назначија од црквата Свети Петар и Павле, Томе Стаматов, попошо е во црквата Свети Петар и Павле. И башка имаше после накнано ко замина е, уште му пуштија, не знам, имаше некоја залиха добра. И го пуштија човечето, тука му даде на хуманитарно, му даде по едно кило масло, по едно на тие имае стари девизни, некои заробени девизни влогови тука. Си ги повлекоја, си ги зедоја, си онакоја и ко дојде таму, ко дојде да го него наимен мам човечето со во склоп со Томе Стаматов што е во Свети Петар и Павле во Индијана Крампоинт, тоа беше катастрофа, па го брка со стапот, па тие, па една омраза таму се ствари. Таа личност ги злоупотреби, парите ги потроши? Што ги злоупотреби, а скрос. Јас бев таму, бев таму, да. Кога вие последен пат сте биле солидарни? Последен пат? Јас сум секој ден солидарен. Се занимава со ден моделија. И сега, ако нема мушеријата, 2 денари, 5 денари, нема проблем. Ама има и некој човечина што имаат вистина и ми остават појке, нема проблем, не треба да ми вратиш кусур. Сте биле во Америка, така? Да. Какво е тоа обшество? Има некоје видување, ова е малко и филозофски, дека солидарните обшества се по-пасивни, не се толку борбени, не се пазарни, не знаат да се борат, дека капитализмот ги учи луѓето повеќе да ризикуваат, да настапуваат, да се борат, да печлат отколку да очекуваат солидарност. Вака сега ќе ви кажем, таа е вистината, Америка
е едната земја. Холивуд нај само на филмови Америка е, постои. Само на филмови е добро. Иначе има принцип, еднаш имаш упомена, ако закасниш на работа, вториот пат, третиот пат леташ од работа. Кај нас беше, требаше да си продолжи тоа што беше од времето на бивша Југославија и ќе не како нас. И сега тие сега од Свети Петар и Павле, томе стаматофона, таму е поделено, ние сме поделени, тие се да не е наимен вам, значи тие се за сосед на тие работа за соседна република што е соседна држава, да видиме во слоб. Да не наименувам. Не се за Македонија. Тие значи сакат да де уништат Македонија. Во тие спората. Конкретно збореме за солидарноста. Дали во Соединетите Американски држави сте почувствувале солидарност, некој да ви помогне кога ви е лошо, или ете, и таму им се случуваат поп... Видете вака, тоа е вистината, дека вистина е, и таму има некој ако му треба на некој, не го фрлат, го вадат телевизор или сега може и компјутер, не го вадат на улица. Добро, таму и државата е во помога, да има... Тоа е хуманитарно, за тоа свака част. Благодарам за јавувањето. Инаку интересна тема и вие наметнавте. Добро, пратам што така цена добро пријатно. Пријатно. Имаше еден коментар на Facebook, на социјалните мрежи. Како што имаше патриоти предавници, како што имаше протести, контрапротести, сега исто не поделија за поплавите волонтери и контраволонтери. Контра волонтери. А однеш како би дошто достале? Контра волонтери. Едни чиста, други прлјат. Волонтери си, во кој спаѓаш? Е, аз не слушнав, да. Не сум го видела, тоа не сум го прочитала, стварно. Дека се појавило сега? Тоа беше изјавата на бившиот, на првнешниот премиер, лидерот на ВМРДП, дека 80% од волонтерите во поплавните подрачја биле од ВМРДП. Па, јас, кога бев овие денови таму, искрено не видов никој од, не знам, некој познати личности, ниту од Црвен крст, видов само војници од армијата и обични граѓани волонтери, кои што само иницијативно преко групата на Фейсбук се собиравме и се организиравме. Значи преко мапата вие користите? Преко мапата, точно. А само да се надолазам, тој податок, 80% што го кажа лидерот на ВМРДП, мислам, тоа ако е, оно ако сакаше да каже дека детето во Македонија има нешто позитивно, напротив, тоа е негативно. Јас го сваќам, например, вака, дека еве, 80% од луѓето што се таму се дојдени по партиска директива. Не се тие солидарни? Зашто некој им рекол вие да дојдете и тие ги избројат. Исто како на протести, ако не им рекле да одат дош. Така е, например, ја можам искрено веројатно треба да протести, контрапротести. Ние например, на времето немаше вакво нешто да кога има некој моќен јак синдикат, ние со гордост може да кажеме во Македонски железници, ние еден председател на држава, починатиот господин Киро Григоров, го имаме седнато со нас да разговара не знам колку сати. Нема премиер што со нас не разговарал. Да не кажам министри или тие председатели на управни одбори, тие се ситна риба за нас. Меѓутоа, кога видоа дека работниците први не се свесни колку се моќни. Ние стално им го кажуваме тоа колку работникот има таква моќ што државата кликнува. Ка може да не кажам некој мало предпријатие или некоја фирма. И кога увидоа господава дека луѓето се организираат, работниците и почнаа тогаш да ровар, да ги прават контрасиндикати, контра наменски професори, наменски машиновозачи, не знам што се веќе не најдоа. Вие им давате школу како тоа да се покаже. Тоа, коментар пред 5-6 години, кога се формираа синдикати, тоа се случува и со новинарските здруженија. Имаше здружение, на новинарите формираат друга. Значи, еве сега најново секоја партија си има... ВМРО си има синдикат, СДСМ си има синдикат, работниците нема синдикат. Така е. За жал така е. Еве јас сум, да кажам, веќе не знам колку години сам во синдикалното движење, ова што го зборите вие е вистина и поради тоа ние значи неколку луѓе што не можат луѓето да сфатат дека абе овие глумат, увидоа дека ние сме остаравме синдикалци без разлика која партија е на власт. Дека сте немоќни. Еве јас сум вработен во железници. Да. Кој повеќе ќе им помогне? Ако отидам во партискиот штаб, во општински комитет или кај вас, кој дојдам, така се извртни работите, ќе заглавам. Ка не, кај нас во железница, ние со гордост кажуваме дека единствено некаде ако постои јако синдикално движење, тоа е во железница. Кај нас
первертираната стварност зборувам како функционира, да. Да. Мислам да се надозам преска да завршам мислата. А ние неколку синдикалци што останавме да по синдикалната линија, дали по невладина организација да ги браниме, наши да пресеќавате на протести за хонорари, протестот на професионалните војници во железница, и сега тие такви луѓе се фузиравме, направивме ова што ја спомна преска партијата, и се надевам дека конечно ќе може нешто да промениме. Ние веруваме дека може да промениме. Можеби ова сега звучи малце кој се повие сега да прават, меѓутоа ние имаме искуство. Јас сум разговарал со премиери, можеби нема премиер во Македонија што не сум разговарал. Да не спомнувам министри, председатели на управни одбори или тие другите, да не ги кажам ситна боранија. Во левицата има луѓе паметни, бистри, кои што јас сум мислев, признам порано кога ќе разговарам со некој, да не кажам директор или надзорен управен одбор, сум ги мислел се тие луѓе кои знае што се. Подоста ќе прашам нешто за тоа, за кого ве обвинуваат дека работите, на кого можете штета, на кого добро да му направите, затоа што веќе навгледавме во политичка дебата, целта е можеби сосема, не можеби сигурно сосема друга. И даме после простор малку повеќе на Тања Блажевска. Реклами, па после тоа ќе го слушнеме, еве сега го најавувам, веднаш по рекламите треба да биде пуштена снимката од телефонската анкета. Сајд Сејти, генерален секретар на Црвениот крст на Република Македонија, во ноќниот текст го прашавме нешто незгодно малку. Одговара на обвинувањата за селективно делење и злоупотреба на хуманитарна помош, кои за чести денови по поплавите во Стајковци и Ченто. Памперс ја наградува вашата лојалност. Со купени производи од Памперс добивате вредни подароци за нега и хигиена на вашите најмили на домашна адреса. Проверите ги услугите во најблискиот маркет. Памперс. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно случување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа. Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секоја среда од 21 до 22 часот. Слушајте, гледајте и коментирајте. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Среда, 21 часот на канал 77. Слушајте и гледајте радио. Драги пријатели, петото издание на Joyfest ви ги представува DJ Гоце, Ареа, легендите на балканската алтернативна рок музика, Ван Гог и многу други бендови. 20 август, 19 часот, на градски площад Крива Паланка. Се гледаме на Joyfest! Специјални вести, феноменални вести, владини вести, неизвестни вести. Не прислушувате, слушате радио. Господине Саити, деновиве кон Црвениот крст бе упатени обвинувања и се најде на тапет дека хуманитарната помош се злоупотребува и дека има селективност во делењето. Да, имаше дискусија околу селективност во делувањето, меѓутоа јас би се осврнал во делот на селективност, а генерално бидејќи поименично не бевме ние спомнати како селективни, него се велеше селективно се дели хуманитарната помош. Доколку би зборувал за нас самите прво, доколку од нас се очекуваше во исто време да задоволиме повеќе апетити, односно во исто време да бидеме на повеќе места, не беше возможно и веројатно можеше некој да излезе одреден заклучок околу тоа дека ние сме селективни. Ние бевме само водени од принципот на помош и подршка на најранливите категории, на тоа што е ова најприоритетна, односно најургентна потреба на терен. И веројатно тука некој сакаше да препознае или да не обвини за некој селективен пристап. Мора да се објасни во оваа пригода дека, значи, на терен во делот на хуманитарната работа не работи само Црвен крст на Република Македонија. Значи, има повеќе организации на кои хуманитарната работа понекогаш им е хоби, понекогаш ангажман адхок. И малку сме организации кои тоа тековно и перманентно го работи. Кога се обидуваат сите да бидат хуманитарци, тогаш веројатно може да се случи да одредени луѓе да сакат да помогнат таму каде што тие мислат дека треба да помогнат, а не таму каде што приоритетите налагат. Може би некои луѓе се водени од одредени принципи, идеи и така натака кои се само на нив познати, меѓутоа не се многу во склад и во кореспонденција со принципите на хуманитарната работа. Се обидуваме да се сочуваме нашето единство, нашето неутрално делување,
Меѓутоа, не велам дека во некои ситуации не може да се најде некоја грешка, пропуст во нашата работа, ама не од аспект на селективен пристап и не од аспект на делење и двоје на луѓето. Црвениот крст не може тоа да го направи и не го прави. Ние тоа сме го докажале повеќе пати, мислам дека и овој пат на исти начин работеме. Меѓутоа, очигледно, кога работите хуманитарно, многу е потешко да работите во собствената земја него негде надвор. Тоа дека, значи, малце притисокот беше поголем психолошки, малце, нели, барањата беа така по-брзо истакнати, не знам, секој си бараше одредени приоритети, секој мислеше дека тој е по-загрозен на другиот, така да во една таква збрка, во една таква ситуација, ете на одредени квалификации некои луѓе се обидува да дадат. Меѓутоа, навистина, сакам да кажам дека нашата организација си го сочува своето достоинство, го ќе издржиме и овој пат и на вакви критики. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Следете не на facebook.com/kanal77 и twitter.com/kanal77. Nokian Express. Како ми останало некако во впечаток ова последно, направивме некои грешки, ама како да не правивме некако, како да избегнат, не избега некако одговорот. Се сомневаш дека крадат хуманитарна помош, Мажо? Ух, ако ги познавам некои луѓе, она што го пишуваат и што го зборуваат... Јас не се сомневам, сигурна сум дека не ја даваат 100%. Како, како? Јас се сомневам, не се сомневам, сигурна сум дека не ја даваат донацијата 100%. Тоа од искуството на терен таму? Од целото моја искуство со хуманитарни настани и организации до сега, што сум ги имала, не само сега за поплавиве. При од самата реакција на граѓаните видовте како реагира? Вика има луѓе кои што де се поплавени, од неколку пати земат, а ние вика не можеме да се помрднеме од куќата дека како се поплавени. Тоа е, значи тоа е повеќе до организацијата. Тоа е доказ, иначе другото може да се. Како функционира солидарност од искуството неколку години? Имате и лично искуство вие, може ако сакате тоа да го кажеме и да упатиме апел за помош. Какво е искуството? Каква е процедурата? Има ли проблеми законски во организирање на барања, повици за хуманитарна помош? Треба ли тука измени? Доколку организира некоја физичко лице, значи хуманитарна акција за собирање донации за физичко лице, не постојат никакви, не знам, пречки, да. Значи може само со... Зависи каде се обраќаат, нели, за донација. Доколку треба да се организира, да речеме, еден хуманитарен концерт. Доволно е само да му се даде дознаење на од организаторот, односно од човекот кој што бараме простор, може би да речеме сала, бараме за хуманитарен концерт. Доволно е само да му кажеме на проблемот кој што го има физичкото лице, да, за да го убедиме, или да му дадеме дознаење дека не е, може би, лажга или нешто такво, да му дадеме документација дека тоа лице таму и таму треба да се лекува вистински, и да ни ги отвори вратите за да можеме да организираме понатаму се што треба. Тука државата, значи, тие пари може да се собираат од продажба на карти. Доколку останува збор на продажба на карти кои што се плаќаат директно на лице место на рака, значи нема никаков проблем ниту од УЈП, ниту од нели било кој закон во државава. Меѓутоа, ако останува збор за хуманитарна утакмица, да речеме, тогаш парите мора да се префрлат на жиро сметка, од која што взимаат дополнителна данок, да. Парите после префрлувањето, дали оди брзо или се досни таму? Па, има процедура, да, малце поголема, и со самите банки, и зависи која испраќа донацијата до физичкото лице, па да се праќаат потврди во УЈП. Значи има процедура, но стигаат на вистинското место на физичко лице која станува збор. Кај искуството вашето семено? Можеме да помогнеме нешто? Јас имам искуство во организирање на акции за лекувањето на мојот брат. Значи, мојот брат се лекува во Русија со пресадување на матични клетки.
веќе 5 години, болидува церебрална парализа, има голем напредок, значи веќе почна да се движи сами со дубак и со помош на мајка ми или на било кое друго лице, нема спазми, кој што многу му пречеа претходно во функционирањето, не можеше да, значи ќе дам прост пример за некој друг, меѓутоа за нас е голем напредок, не можеше ниту да јаде сам, ниту да пие, од што имаше преголеми спазми, неконтролирано тресење на мускулатурата, нели имаше атрофија. Меѓутоа со многу вежби и масажи и со третманот во Русија со матични клетки, има многу голем напредок и му предстојат уште третмани. Сега во септември треба да оди. Уште поголем напредок. Има ли сега во текли акцијата? Да, во текли акцијата моментално е активен број за донација од T-Mobile, од кој што се донираат. Бројот е 070-143-1019, кој што се донираат 100 денари. Уште еден број да кажеме за колега новинар, кој така е, веќе на грлото и на кого што така се потребни 35.000 евра за операција во Турција, тоа е Добри Милевски. Бројот е? Така, може на Халк Банка 270-7403979-79-20.28 или пак исто вака на донатиски број за корисници на VIP One 143484. Да бидеме хумани и ние. Да, да бидеме ние хумани. Реклами, после тоа да го слушнеме Пеце Груевски, председател на УПОС, Синдикатот на работниците во правосудните органи, администрацијата, Сдруженијата на граѓани. Земјоделска механизација Евростил Битола. Брз и достапен начин на квалитетно земјоделство. Трактори од непознатите брендови. Ландини и Махиндра. Приклучна земјоделска механизација. Опрема за млекарство, шумарство и градинарство. Систем за наводнување капка по капка. Евростил Битола. Секогаш на страната на земјоделците. 047-233-100. Евростил.com.мк. Дами и господа, LED Light ви го представува VTEC. Докажан премиум бренд во осветлувањето. Запознаете ја модерната страна на светлоста. Мека, а силна. LED технологија, која малку троши. VTEC, свети како сонце, а троши како свеќа. LEDLight.мк. Од 26. до 28. август, па најурски денови во Денер Капија, по повод големиот христијански празник, Голема Богородица, петок, 26. август, настапна Наташа Малинкова, сабота, 27. август, DJ Марио Еди и DJ Маршал, недела, 28. август, дневна забава со Epidemi Band и вечерна забава со Звездата на Грант, Милица Павлович. Денер Капијски панајур по повод Голема Богородица. Резервирајте го вашето место на 070-343-151. Хотел Еми е новата струмичка локација за состанок, веселба или релаксација. Хотел Еми нуди модерно примени соби, апартмани и два луксузно дизајнирани ресторани за свадби и секако вид свечености. Hotelemi.com за нови спомени. Специјални вести, феноменални вести, владини вести, неизвестни вести. Не прислушувате, слушате радио. Господин Груевски, синдикатот во основа е солидарно здружување. Ако погледнеме на назад, каква е солидарноста пред 20 години и каква е сега? Каква е вашата оценка? Како поминуваат годините на транзиција, синдикатите го изгубиат атрибути. И мислам дека повеќе формално во нивните статути се види дека синдикатот е солидарна организација, здружени работници на солидарна основа и така натаму. Особено што во овој период на транзиција и на државата и трансформацијата на синдикатите не успеа да формираат солидарни фондови за штрајк, за помош на своите членови и така натаму. Само мал број синдикати, меѓу кои имаме тука и нашиот синдикат на УПОС, имаат своји солидарни фондови. Тоа е една можност да синдикатот во најтешките моменти за членовите има свој средства да му помогне. Како што се тоа, ево во случајов сега актуелните елементарни непогоди, сите наши членови ќе добијат помош по висина од 500 евра или 30.000 денари. Евентуално во услови на штрајк да се даде некаква финансиска помош, а згоре на тоа ние имаме и по други основи кои во текот на членувањето, значи не прекина тоа, тоа членовите можат да конкурираат во по основна загроза, материјална положба да им се даде одредени солидарни средства, неповратни зборувам. Имаме основи од пред 10 години на позајмици. Само да кажам дека во изминативе години синдикатот УПОС
има од своите средства во солидарен фонд исплатено средства, да речеме, за заедници негде на 650.000 евра на своите членови, а неповратна помош негде над 750.000 евра. Па, вака, западните синдикати скоро сите имаат своји солидарни фондови и тие се напред, меѓутоа не значи дека секаде синдикатите имаат такви фондови. Ево, да речеме, од поранешна Југославија, многу синдикати го црпат нашето искуство. И, како што реков пред малку, добро што успеавме во нешто по-добрите време, да кажам, 90-те години да го формираме овај фонд. Денеска е навистина тешко да го направите тоа. Денеска да се одвоје платата, тешко е да се види дека тоа може да ви се врати 10-то струко или повеќе струко, во случај да имате неприлики. Денеска е стандардот навистина многу опаднат, и секој вработен води сметка за секој динар. Единствено синдикати би можеле ако добијат некакви донации да стартуваат, па да го формираат тој фонд. Значи, овие средства што ги имаме во солидарниот фонд исклучиво се дел од членарината која ја уплаќа членарина на синдикатот. Од членарината 40% директно оди во фондот. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Nokian Express. Ете, тоа беше Пеце Груевски од УПОС. Имате ли вие солидарен фонд во вашиот независен синдикат? Видете, имаме, меѓутоа, за разлика, морам да се вратам, значи, понезад, кога бевме само два синдиката, да кажам, во Женица, кога нашата бројка беше некаде околу 1000 повеќе, тоа се собираше голема сума на пари. Меѓутоа, во последниот период, за жал, под разни притисоци на власта, како што ние делуваме, се расити синдикатот, се формира... Се случило некој бизнисмен, некој газда да дојде да рече... Не, такво нешто толку нема. Пари за да почнете да го... Нема шанса такво нешто, меѓутоа самите работници што одвојуваат и како што кажа колегата Пеце Груевски, они за разлика од помаливе синдикати, да кажа, пресвенија, има голема бројка на вработени и лесно се собери таа сума на пари. Така е, така е. Он што ја спомна. Милион и пол евра сума на пари. За 10 години дали. Да, да, да. За разлика од нив, ние сме као независни синдикати покасно формирани се со традиција, веќе наследија од бившиот систем. Ние не можеме толкова сума на пари да собериме, собираме некоја сума на пари, меѓутоа ова немаштија што е, знаете што пред луѓето. Ќе дава синдикален фонд околу 500 денари да кажеме месечно, ќе помина две години, а ве слушај, дај врати ми ги ти мене парите тие што ми се собрани, врати ми ги јас па ќе останам во тој солидарен фонд, меѓутоа дајте ми ги сега мене луѓе, дајте ми ги парите. Значи ова криза ваква што е сега што постои за работникот, не памтам јас вакво нешто да било. Значи луѓе што никој пат не сум мислел на крај памет дека ќе дојде да побара нешто од синдикатот, за жал дека нема вработен кој што не би рекол дајте и за мене некоја помош. Ова е што нашен податок, меѓутоа, ова е суровата вистина. Еве подсетување, па да, и да подсетиме дека со одговорите на вечерашно издание на Ноќен Експрес, на анкетата што може да се најде, креативните одговори, може да очекуваат и некој знак. Еве вака, например, еден е од нив на прашањето, каде што одговор дал за Лек Валенса, Солидарност од Полска е синдикат во чие чело, на чие чело беше Лек Валенса, вели Валенса, Валенсија, и одговорот е ваков. Мики МЦ или МС, под никој повторно никој од живите, само Тоше Проески беше таков човек. Аха, да наброи хуманитарни луѓе. Да, а под еден вели Лев Валенс. Интересно. Таня, какво е искуството, какво е ефектот от тие акции? Дали се луѓето хумани? Има ли проблеми? Да го упростам, да го поедноставам прашањето. Постарите зборуваат така, а и ние не сме много млади. Порано, ако стретнат луѓе да имат проблем да паднат на улица, веднаш... Се трчало. Да. Сега денеска, дали се плашат да не е нешто дел од некоја мафијашка пресметка, криминална банда? Дали луѓето се незаинтересирани, стануваат се посебишни? Денеска многу помалку луѓе ќе застанат тоа да го... Па, ја не сметам дека се помалку себечни, само повеќе се плашат и од аспект на тоа што, за жал, излегува многу лажни потреби за донации, нели, што се злоупотребувало, и луѓето веќе се со предрасуди и се сомневаат дали е вистина така. Ни дека не сакаат да помогнат, ама сакаат прво да се осигураат дали вистински им треба помош на некој, луѓе па тогаш да се стрчаат да помогнат. Ама... Пак ја кажам, од моето лично искуство и во ситуацијата моја со мојот брат,
Е, еден прост пример, ама значаен. Се качувам во автобус со брат ми со инвалидската количка, не работат рампите на ЈСП никогаш, јас имам 51 кило, брат ми има 80 со се количката или 100. Сепак го кревам сама во автобус за да се наместиме, како за да стигнеме до негде. Не се нови автобуси. Не работат едноставно рампите никогаш. И секогаш мора автобусот скроз возачот да се доближи до тротоарот за да нема огромна дупка луфта, за да не биде полесно да се качиме, да, како на една скаличка. Слушате ли ама... мене? Ало. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Ало, добро вечер. Добро вечер, да, повелете. Од Битола викам. А, од Битола сте? Ајде, од Битола викам. Би сакала за исклучителен пример на хуманост, меѓутоа без аплаудирање. Се работи и во вашата програма, одеше дека ја добива наградата Мајка Тереза, примариус доктор Димитар Котевски. На 26-ти ја добива наградата за Мајка Тереза за најхуман. Почнува изградба на болницата во Битола, основање на високата медицинска школа. Секоја година ги наградува најдобрите студенти на високата медицинска школа. Награда за најхумана медицинска сестра на Битола и најхуман лекар на Битола. На 15 мај најхумана медицинска сестра на Македонија од 8 септември и на 26 ја добива наградата Мајка Тереза. Мислам, тоа е повеќе од почит. 26-то е годиште. Благодарам за јавувањето. Кажавте една личност, хуманост и заслужува внимание. Да завршуваме во полека, имаме неколку асоциации. На што ве асоцира зборот Митревски, господине Ристевски? Митревски? Не знам на кој Митревски мислите тоа. Па добро, прво што ви текнува. Мирко Митревски. А не, не ве асоцира на Живко Митревски, не. Да, намерно не сакам да, значи намерно не сакам да спомнам. Добро. Па немам намера да коментирам за колеги и синдикалци, меѓутоа јас, значи, додека мрдам, со ова ќе кажам све, нема да се помирам дали се бавил со политика, дали останам со синдикално движење, дали бил обичен граѓанин. Такви луѓе како Живко Митревски и слични, све додека го водат синдикалното движење во Македонија, ни од нас нема да имаат... А Муратовски на што веќе? Па, ако направиме споредба, морам да ви кажам, Муратовски додека беше, и сепак во Македонија... Јас мислев на Фимчо Муратовски дирижер. А, ја мислев на Ванчо Муратовски, пошто од неја социјата. Добро, Ванчо, да. Да. Иначе, можам јас да направам чи споредба, за разлика од која беше Ванчо Муратовски, ја повеќе сум имал расправи и недоразбирања со него, барем сме имале некаков дуел. Од кога дојде овој за председател на синдикат, тотално, значи, го замре синдикалното движење во Македонија, тотално го приватизира и буквално љубоморен да некој друг да дојде со него да разговара со министрите, со премиерот, да, и чува за себе. Не. Не. Так, Маджо, дај да видиме карикатурата на Блажевски, карикатурата ја должиме. Се достаеше со изработката на време за тоа. Да, затоа што имаше мало недоразбирање. Ова е... На како се вишува пејачот од Хрватска? Хоми тебе узе, како беше тоа? Новковиќ. Ало, ти мислиш, Борис Новковиќ. Борис, не личите тука, не? Добро. Ама многу е црна косата. Да, многу косата. Таня... Слика од средна школа, не? Таня беше креативна, вели Митревски, Мирко Митревски. Да. Ова е дело на нашиот карикатурист Мет. Да, браво. Таня, со тебе завршиве синдикатна, што те асоцира? Не знам. На конзерви, на сирење, на помош, или така беше тоа, не? Или на штрајк? Полутки и француско. На штрајк, да. Барем такво нешто да имаја да се надорзва, може би... Во нова генерација сум многу помлада, нели? И тоа го нема за жал. Порано барем тоа постоеше. На луѓето да му се даде што било, од кори сега нема ни тоа. Не може ни да купат сега со пари. Та може да се даде како... Благодарам за гостувањето. Ова беше емисијата Nokian Express за солидарност, а зборувавме и за организирањето на база на солидарност. Музика. Со музика завршуваме. Музиката повторно Виктор Маневски, гитарист на гитара. Се слушаме, се гледаме во среда. Идната среда, значи идната недела. Јас, Маджовски, ја ќе биде повторно и Петрице Рачинива. Секако. Поздрав, пријатно.
Слушай, само турбофолки.